За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите скуши на морнарски начин. Празот ситно го сечкаме. Иглавицата кромид ситно ја сечкаме. Коренот од целер го сечкаме на коцки. И морковите ги сечкаме на коцки. Макдоносот ситно го сечкаме. Листовите рузмарин ги кинеме од гранчињата. Потоа и нив ситно ги сечкаме. Половина лимон сечкаме на кругови. Преостанатата половина од лимонот ја цедиме во цедалка. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Претходно исчистените и измиени скуши ги сечеме на филети, притоа отстранувајќи им ги главите и коските. Филетите ги посолуваме. Ги нарасуваме со мелен црн пипер. Потоа со лажица ги преливаме со лимоновиот сок. Ги набрашнуваме филетите од двете страни. Потоа ги ставаме да се пржат на поголема количина загреано масло во тава на оган. Откако ќе поруменат од двете страни, со лажица решетка ги ставаме филетите на чинија обложена со хартија, за да ја впие непотребната мрснотија. На преостанатото масло во тавата го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Го додаваме исечканиот праз. Потоа го додаваме исечканиот лук. Ги додаваме парчињата корен од целер. И исечканите моркови ги додаваме во тавата. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме мешаниот зачин. Потоа ги додаваме исечканиот макдонос и рузмарин. Го додаваме оцетот. Филетите ги редиме во огноотпорен сад. Откако зеленчукот ќе омекне, го додаваме во садот. Го ставаме садот во рерна. Печеме 20 минути на температура од 210 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. До нив скалесто ги редиме круговите лимон. Потоа на чинијата скалесто ги сервираме скушите на морнарски начин. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!